Колешке Лазаревска, можеби и ќе ве оставев да верувате дека се снајдовте со овој ваш одговор, кој ќе ги вози велосипедите во зима. Ние не зборуваме за возење во зима. Велосипедот не е само за една сезона, значи кога ќе го набават, ќе го имаат за стално. Но добро, еве да речеме дека се снајдовте и зборувате за хибридни возила. Значи, апсолутно како да не живеете на земјава. Сиромаштија владее, колешке. Викендов без ДДВ колку средства се потрошија, а вие зборувате за хибридни возила. И за кој режим ме потсетувате? Оној кој што вие го претворивте во хибриден режим? И оној во кој што вие сега со оние луѓето од режимот, сега вие сте на истата страна. Ве молам. Значи, крајно некоректна реплика и несоодветен одговор. Доколку немате друго да кажете, но за хибридни возила на луѓе кои што денот го врват со по 50 денари дневно, мислам дека е срамно ова што го кажавте. Благодарам.